civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Dobar dan, dragi gosti, odnosno domaćini u opština Gevgelija, našata sledna destinacija za panel diskusijite koji ga održavame za popisot pod naslov Popisot е статистика, не е политика. Денеска во овој град, благодарение на гостопримството на оваа општина, ќе ги имаме градоначалникот Сашко Поцков, кој се одзва љубезно на поканата да биде дел од овој панел, Ристо Камов од Социјалистичка партија на Македонија и госпоѓа Ката Ристова, председателка на Попис Елеон 11, кој вклучува Гевгелија и Дојран, општините Гевгелија и Дојран. Денеска ќе разговараме на темата Попис како статистичка, а не политичка операција, иако свести сме, гледаме дека Пописот и овој пат доби една таква димензија, односно се политизира со многу, од многу аспекти, од опозицијата и од други, и од други структури во земјата. Јас би сакал да ја покарам да зборувате повеќе за она статистичка, за значењето на Пописот, од статистичка, од развојна гледна точка, а не од политичка, но ќе ве замолам и да ги коментирате, тоа се однесува на вас двајца, господин Поцков и господин Камов, за тоа зошто мислите, кои се мотивите за политизирање на овој процес. Најнапред, пред да почнеме со вас, јас би сакал да ја известам јавноста, нашите гледачи кои во живо ни следат денеска, дека сите 8 членови на општина, на Советот на општина Гевгелија, кои се во опозиција, односно кои се членови на ВМРО-ДПМН, беа уредно поканети повеќе пати по мејл, по телефон, со пораки, меѓутоа ни еден од нив не успеа да најде време за ова значајна според нас средба што имаме на општинско ниво, но со цел да ги застапиме на некој начин, ние ја одбравме и едно видео кое не е од ВМРО-ДПМН, меѓутоа од други инстанции, ќе ги видите за момент. На 2 март е објавено ова видео, направивме краток избор од долгото видео кое го имаат објавено јавно. Овие партии и здруженија би сакал да го замолам колешката да го пушти видеото и да го погледнеме тоа, а потоа ќе продолжиме со подневниот ред, ако може и тоа само го слушнеме. Инсистирањето за попис на населението според образложението на власта е неразбирлив и неаргументиран пред здравиот разум и содржи потребен и доволен број опасности по здравието на граѓаните за да биде прифатен. Потребен и доволен број народни представници и представници од сферата на правото и економијата се изјаснија до степен на поднесени кривични пријави. Тие посочуваат прецизни членови од законската и уставната регулатива, која е нарушена со ова инсистирање на попис на населението. Пописот никој не го оспорува како потреба. Зошто одеднаш толку агресивна исполнителност за тема која власта досега по разни причини не ја нудеше како приоритетна на својата агенда? Зошто одеднаш престанува вниманието на власта за здравието на граѓаните поради неверојатниот COVID-19, со кој до денес живееме во услови на светска пандемија? Што не очекува со уште понејасните и поопасни ковиди кои допрва доаѓаат? Зошто во сите законски акти во светот стои ист параграф кој забранува попис во услови на епидемија? Зошто пописот содржи нелогичности во постапката поради што има бурни реакции од професионалците кои ја познаваат процедурата? Прашањата си навираат и барем
едно од нив е одговорот. Се подготвува фалсификување на пописот, кој за власта е политички процес според однапред договорени проценти наместо статистичка операција за реалната бројка на населението во државата. Историското значење на еден фалсификуван попис е поголемо од самиот факт за еден попис, затоа што Македонија со фалсификување на пописот дефинитивно ќе го изгуби темелот на својата државност. Во земјата влада е тешка здравствена состојба. Кризата со коронавирусот се шири со нови заболени и смртни случаи. Сега е најважно здравјето. Здравјето на народот не трпи политички калкулации. Одложување на пописот е единствен начин да се заштитиме, да го заштитиме народот. Сега е потребно домашно единство, а доколку бројот на заразените и починати не се доволни за сплотеност, тогаш што уште треба да се случи за да видиме единство. За таа цел се повикува со повикување на народот да не се попишува. На конкретен начин покажуваме дека сме на страна на народот. Ние, националните и патриотските сили во државата, нема да прифатиме фалсификуван попис и загрозување на здравјето на народот. Тоа не го прифаќа и македонскиот народ. Секој обид за фалсификување на пописот и загрозување на здравјето ќе го сметаме за велепредавство спрема републиката, зашто одговорност мора да има. Тргнувајќи од ваквата состојба, користејќи ги сите национални, патриотски, стручни, научни потенцијали на оваа држава, се обврзуваме пред народот вистински и професионално, а не лажно и аматерски, да се посветиме на остварување на целта, неучествување на нелегитимен попис. Благодарам, тук беше за политика, па продолжиме ние со она што се однесува на пописот како статистичка операција. Господин Поцков, вие како градоначалник, како го гледате пописот? Какво значење има пописот за вас како градоначалник, односно за општина Јевгелија? Најпрво да се заблагодарам на поканата, што сум и чесме, што сум денес учесник на ова панел дискусија. Се надевам дека имам и многу што да кажем во однос на политиката, но се надевам дека во понатомошниот тек ќе ги отворим и тие прашања. Пописот е на статистичка операција. Во една фирма, најпроста фирма, секоја година се прави попис. Законска обврска. Да се видат основните средства, да се видат побарувањата, да се видат обврските, да се знае број на работените. Во едно семејство, значи, во едно семејство, се што се прави на база на некој план. Краткорочен, средорочен и долгорочен план. Прашањето е како треба да функционира една организирана општество, т.е. една држава. Значи, за државата да организира, да креира, да планира политики, мора да има справеден попис. И токму тоа е поентата, и токму затоа е таа законска обврска во цел свет, не само во Република Северна Македонија, на 10 години да справи попис. Ние сме со последен попис од 2002 година. Избирачки списоци, 2 милиона и 120 хиляди жители, општина Гевгелија водиме 24 хиляди жители, не знаеме ни шо, ни како, а треба да креираме социјални политики, образовни политики, зонско паркирање, политики на комунално јавно предпријатие. Се е тоа поврзано со бројки, со факти, кои треба да дадат сегашната слика, а на база на тоа да се изготват краткорочни, средноручни и долгорочни плани, доколку станува збор, дали за план, дали за некој акционен план кој треба да се спроведе во текот на годините, или за некој статички документ, кој има по-голема важност. После тоа, годишно, сите информации ки се црпат от тој статички документ. Например, имаме стратегия за локален економски развој, која се носи на всеки 5 до 7 години. Стратегия за управување со отпад, што се носи на 5 до 7 години. Како ние ќе знаем? Сето тоа да го спроведем, ако не знаеме најпрво, на основа, колку жители живеат. Колку се тие потенцијално луѓе кои можат да ги да прават отпад, кога се работи за отпад или во делот на планиране на данок на имот, да видиме дали е се опфатено во нашите даношни прииви, бидејќи, кога се попишува, не се попишува само населението, се попишува и имото, се попишува и други ствари. Како ќе планираме зонско паркиране, ако не знаеме број на возила?
Значи, сите се тие податоци кои се во служба не на општинската администрација. Општинската администрација сервис на граѓаните. Крајниот ефект треба да биде поголем, по-квалитетен производ на општинската организација кој ќе биде наменет за животните потреби на граѓаните. И сега многу просто прашањето, јас како гледам на ова операција, дали гледам како на политичка или на статистичка операција? Да, токму тоа е целта на пописот. Пописот е статистичка операција која треба да ни даде одговор на себе. Може би, еве јас истапил со еден предлог, може би требаше тука да ги вметнеме, имаат сите општини, тоа го знам, го дискутираме на ЗЕЛС. Имаме ние ставки за собирање на приходи од данок на имот. Во законот е пропишено 0,5% до 2%. Неги тоа, ние базата на податоци од УЈФ имаме ја добиено од 2005 година, со втората фаза на фискална децентрализација. Сега, фали, тоа е факт во сите општини, фали реална проценка на вредноста на имотот. Тоа значи во секое семејство треба да влезе луѓе од општината кои треба да видат имотот кој е евидентиран во таа база на податоци, дали кореспондира со сегашната состојба на имотот. Не зборам само во метри квадратни. Дали е реновиран, дали додатна вредност, дали нешто доизградено, легализирано. И сега ова беше по мене шанса, пошто се влегува во секој дом, со таа акција да обучувачите беа малку порано избрани и на таа на со пописот да имаш и посебен образец за таа работа и ќе завршиме многу голема работа за општините. Ќе добиевме правилна база на податоци за имоти и од правните и од физичките лица, што ќе можеме на база на тоа да испорачуваме правилни пресметки, право на општината од 0,5% до 2%. Тоа законот го дава, али прагот е тоа. 0,5% 2, секоја општина, раишно го определува прагот. Во Гевгелија е 0,5%. Во општини Ленден е 2%. Во некој друга општина може би 1%. Тоа не знам да го кажам. Прагот го определува државата, а со одлука на совет се определува која ќе биде точна ставката. Во Гевгелија е 0,5%. А тие се даношни приходи на извор на даношните приходи на основниот буџет на општината. На Запад, за ваша информација, 90% од приходите во општините се од данок на имот ги прибира. И ако се сеќавате пред 10 дена одеше на дебата за Арачиново, за тоа дека кој општини најмногу прибират општинскиот центар, општина Арачиново не прибира, токму тоа се збориш. Данок на имот, која е голема ставка во буџетите на општините. Значи, со реална теа за двете страни, со правилен попис, кога не би дошло до утврдување на правилна вредност на сиот имот, со фер, не згубиме на ставката од 0,5, еве јас мислам ке најде на подршка на сојето, да останала ставката на 0,5, али тогаш не би било оставено да виси прашањето дали е се опфатено со даношните пријави, оти тоа е сега оставено на свест на граѓаните. Или не е, и второ, да утврдиме правилна цена на вредността на секој имот, па на база на таа цена ќе се пресметува стапката која ќе биде пропишена и пропишена од државата, а ќе биде потврдена од својот на општината. Значи, на прашањето дали имаме интерес како општина и те како имаме, освен да креираме политики, имаме интерес и во приходниот дел, во финансовите импликации на општината. Друго прашањето, гледате што се случува во образованието, дуалната настава. Повеќе бара пракса него, значи мора ќе имаме активна состојба во општеството каде што функцијата и на менаџери и на советници ќе биде проактивна. Значи ние мора да потикнуваме процеси, не да чекаме процесите да се случат па после ние да реагираме. Сите тие, за сите тие работи треба стратешки пристап, длабок пристап, а сето тоа мора да произлезе од бројки. Кај да знаеме ние ако нема попис фабриките, колкот капацитет имат, колку фабрики има на територија на Обштина Гевгелија, со кои дејности се бават, која има шифрана дејността. Тоа се се фидбеци кои треба да ги прими Обштината, за да може да креира и во делот на образованието дуална политика. Градинки,
Јас прост податок ќе ви кажам, не од пописот, ама многу сакам тоа да произлезе од пописот заради тоа што ќе биде, тоа е таа западни вредности. Јас знам податок дека во Гевгелија меѓу 80 и 100 деца не може да се запишат во детските градинки. Нема број. Ама дали е тоа така? Од кај се тие деца? Дали се тие деца од Гевгелија или се деца на, на менеджерски кадар кој работи во Гевгелија, што не е за поценување, бидејќи меѓу, да кажам, меѓу сигурно има 100 до 200 фамилии во, кои се тука во топ менеджментот на хотелите, тие се странци, ама тука живеат. Сакате нивните деца да, да учат по градинката. Значи, ние мора да го знаеме, сето тоа да планираме, дали да планираме за 5 години толков капацитет, за 100 деца или за 200 деца, или да планираме нова градинка. Прашањето во, во делот на, на, на зонското паркирање. Колко автомобили има во Гевгелија? Колко тоа се тип транспортери, кои не се задржуваат во Гевгелија, значи возат мегинарен превоз? Колко тоа се собствени? Како ние ќе планираме? Колко од фамилијата има по просет на жител да видиме кој колко автомобили има? Јас имам осознание дека во Гевгелија просет на, во фамилија има 3 автомобили. Прашање е сега, сите 3 треба да одат да паркират во центарот на градот? Или ќе биде само едно? Ама тоа е да креираш политика, ти треба податоци. Дали таа политика ќе биде афирмативна или ќе биде прво санкциона за да отвратиме од некои навики одредена популација на луѓе? За центар да го направиме стварно за луѓе кои имаат потреба да паркираат, за да обувуваат дејност, за да купуваат или да бидат чинители на економски живот во Гевгелија, ама на база на реална потреба. А на, на база на јас имам автомобил и мора да ми биде паркиран во центар на град. Ајде да се вратим на комуналното. Капацитет на вода. 200 литри во секунда. Имаме ние сега капацитет на вода во судовите бунари. Каков е, каков е тенденцијата на раст на населението во Гевгелија? Баш ме интересира. Сакам да го видам во овој попис, да споредам грешка, што немахме 2012-та. По добри параметри ке имаме. Репер ке биде 2002-та. Колка е стапката на раст? Како ке планираме ние потребите на вода да ги задоволуваме на населението? Значи, мора да знаеме колкав капацитет и во, во перспектива наредните 20 години колко жители би имало Гевгелија. Заради тоа се планира тир зона. Ние сме во завршна фаза сите работи. 22 фабрики треба да никне, 4200 работни места. То се мора да се, да се планира. Па, западните вредности се токму тие вредности, не се тие нешто, како да кажем, нешто многу високо или неостварливо. Се тоа реално и, и е на база на, на план. Значи, најгрешна теорија, јас го кажам на други места, дека имавме ние планска економија во социализмот и кога дојдовме трансформација на обществото 90-те години, во пазарна економија дека не важи планот. Не, не, не. И те како важи планот во пазарната економија? Пазарот само регулира конкуренција. А се треба другото да биде плански. Така да очекувам големи придобивки од се тоа. Сметам дека може да се најде начин дури да се мери и GDP-то по општини. До сега, например, немаме податок колков е GDP-то по општини. Во бивша Југославија, аз одговорно ви тврда, пошто имаше податоци, Гевгелија беше трета по GDP во бивша Југославија. Белград, Сежана, па Гевгелија. Заради тој што имаше големи извори на приходи во општинскиот буџет. Се што беше приход на царина, 33% одеше во Белград, 33% во Скопје, 33% становуваше во Гевгелија. Сега, се што е приход на царене, републички приход, се што е од игри на среќа, казина, се републички давачки. Не се општински приход и не се општински давачки. Ама тоа е друга тема, ќе се менува законот, ние бараме со децентрализацијата и јас сум најгласен за тоа, бидејќи наша Гевгелија базира компаративната предност е на, на близината на границата, во зафатиме и дел од давачките на казините да бидат обштински приход, со што ќе ги изгледаме перформансите на обштинскиот бюджет и ќе имаме можност за, со по-големи фискални, со по-голем фискален бюджет, по-големи фискални средства да правим, да правим и да реализираме по-големи проекти и да ги задоволуваме во по-голем обем потребите на граѓаните на обштини Гевгелија.
Јас активно би се вклучил на вториот дел, ово што го слушам, малку ме изиритира, имам да кажа многу работи, ме е тоа во интерес на дискусијата и другите дискутанти да подискутираат. Јас само ово делот на дали пописот статистичка или политичка. Се разбира, тоа е важен дел од нашата дискусија, но сепак би сакале да му дадеме предност на она што вистински пописот значи. Изнесовте неколку за нас и нови моменти, нови пристапи кон тоа што се може да значи за вас како градоначалник, односно за општината, за економскиот развој еден попис. Изволите белешки на кои би требало да се навратиме и како организација, и кај вас да се вратиме со прашањата кои се однесуваат и на децентрализацијата, и на идеите кои ви ги предлагате во ЗЕЛС и во јавноста. Јас сега, ако ми дозволите, би сакал на господја Вистова да им поставам едно прашање кое се однесува токму на нејзината улога. Вие сте председателка на пописниот район 11. Која е вашата улога? Што правите вие како пописна комисија и како ви течат подготовките? Како ви оди? Добро, добар ден од мене. Благодарност за поканата да учествувам во оваа панел дискусија. Иако така прашање се воопшто и може би пара повеќе време за одговарање, јас ќе се обидам кратко и концизно да го задоволам вашиот интерес. Вака. Пописот е од исклучително значење за државата и нормално е да биде во континуитет актуелна тема. Особено во услови кога во нашата држава 20 години се нема одржано попис, некако нормално одлаја да биде во фокусот на вниманието. Затоа сметам дека е одлично тоа што вие како цивил ги организирате овие панел дискусии. Од позиција на председател на комисијата на пописа Реон 11 можам да споделам неколку информации кои имат пред се технички карактер. Пописниот район 11 сочинува подрачјата на две општини, општината Гевгели и општина Годојра. Ако ориентационно ги земеме податоците од пописот од 2002 година, станува збор за пописен район со безмалку 25.000 жители, 8.242 домакинства и 11.408 станови. Дали колку овие бројки се релевантни и денес, треба да покаже новиот попис. Според актуелниот закон за попис на населението, домакинствата и становите, за успешно спроведување на пописот во нашиот район, предвидено е да бидат ангажирани 88 реонски попишувачи и 9 реонски инструктори. На конкурсот за нашиот пописен район се пријавија вкупно 111 кандидати, за кои тестирањето како комисија на пописен район го организиравме и го спроведовме минатиот петок на 12 март. Битно е да се каже тоа дека во сите досегашни, па и идни активности, како каде клучен носител на активноста е Реонската пописна комисија, строго се придржувавме и ги почитувавме сите здравствени протоколи за заштита од COVID-19. Значи, освен успешно спроведување на сите, условно да кажам, предпописни и пописни активности како императив, за нас, како Реонска пописна комисија, е строго да се почитуваат протоколите за заштита од пандемијата, значи соодветна лична заштита, чиста дезинфекција, соодветна дистанца и така натаму. Тоа е првиот технички аспект од досегашниот тек на активностите на комисијата за пописен Реон 11. Друго што е видно како информација од технички карактер, исто така е фактот дека како комисија со општините и со општина Гевгели и со општина Дојран имаме добра соработка и максимална поддршка. Особено во делот на обезбедувањето на просторните услови за работа на самата комисија, опремување на просторот со телекомуникацијска и IT инфраструктура и задоволување на сите функционални услови во смисла, во секоја смисла на зборот. Следен битен момент што може да произлезе како информација од комисијата на пописниот район, што е она што ни предстои во наредниот период, кажа дека тестирањето на
пријавените кандидати заврши, а ранг листата е испратена до Државниот завод за статистика и очекуваме во најскоро време Државниот завод за статистика да не задолжи со конкретни активности околу организацијата и спроведувањето на одлуките во прв ред на реонските структури, а потоа и на реонските попишувачи. Државните структури, сакам да кажам дека се веќе тука меѓу нас, воспоставивме соработка и со нив, и со еден збор заеднички интензивно работиме според насоките и задолженијата од Државниот завод за статистика, за што подобро да го организираме спроведувањето и отпосле да го спроведеме пописот. Може би е познато, може би е интересно, како новина, која го носи новиот закон за пописот 2021 година, е да се каже дека ја нема повеќе она стандардна Државна комисија за попис, како централно тело кој го бираше собранието, по сите надлежности и одговорност за спроведување на пописот се ставени на Државниот завод за статистика како компетентна и најрелевантна стручна институција, што е добро. Комисиите на 50-те пописни реони немаат стручно и идеолошки надлежности, туку нашата услуга е дефинирана како логистичка поддршка, како клучен комуникацијски канал помеѓу Државниот завод за статистика и државните инструктори и реонските опишувачи и реонските инструктори, што е исто така сметам добро. И третата новина, ќе ги нема оние гломазни формулари и тефтери од дати, знам кој формат, нема пенкала, нема моливи, туку попишувачите пописот ќе го спроведуваат со лаптоп компјутери, што аналогно на времето во кое живееме, наспроти до сегашните искуства, повторно е добра работа. За Бога ти имала толку. Благодарам од учеството на господин Симовски, директор на Државниот завод за статистика, можам да дополнам само дека за разлика од поранешните пописи со кои тој лично и неговиот тим во заводот има искуство, навистина екстензивно искуство, вели дека времето на обработката на податоците во некои пописни процеси траело дури и повеќе од една година, па и до две години, ми се чини дека на една панел наша дискусија кажа, а сега ќе биде далеку скратено, дури до максимум некои 6 месеци ќе бидат комплетно сите податоци достапни за јавноста, за сите оние кои на кои се потребни овие податоци. Исто така дека освен теренското попишување се разбира, вклучени се и неколку бази на податоци, 6 или 7 бази на податоци во оваа цела операција, со тенденција во наредниот попис веќе да се подготви системот на тој начин да може да се врши пописот по електронски, исклучиво по електронски пат. И предпоставам дека овој последен пат кога има ваква комбинација која инаку не е непозната во светот, напротив. И се разбира доволен податок од што Државниот завод за комисија, односно владата и парламентот обезбедија доста солидна надокнада, доста солиден надомест за учесниците, директните учесници во попишувањето, што е исто така за поздравување и нели критериумо тоа да бидат неграмотни лица е дополнителна помош за оние кои имаат потреба од средства. Јас сега би сакал да го замолам господин Камов, ако има некое дополнување на оно што го зборувам на првиот дел, а тоа е за значењето на пописот за општината, ние како член на Советот на Општина Гергелија, редовите на Социалистичката партија, меѓутоа како граѓанин се разбира, дали можете да ни кажете според вас какво е значењето на пописот во оваа општина, за вашата?
Ви благодарам на поканата. Аз съм, ова ми е трета панел дискусия во Сивил. Темите ви са секогаш атрактивни и интересни за мене. Ке ви надополна само во уводниот дел, што го кажавте на почетокот, дека се упатиле покана на опозицијата. Јас, впрочем, сум и од дел од опозицијата, од социалистичка партија во опозицијата. Меѓу тоа, во Гевгелија има една карактеристика. Политиката, кога останува збор за клучните и важни работи, во Гевгелија малку поинако се гледа, не само во областите од животна средина, меѓу тоа за сите круцијални прашања. Може би двоиме и тоа ни е добра особеност како локална заедница. И лично се чувствувам како конструктивна опозиција, затоа со градоначалникот имаме одлична соработка. Што се однесува до конкретната тема, морам да ви кажам на почеток дека после 20 години искуство во приватниот, реалниот сектор, работам во различни приватни компании. Последните 5 години работам во јавното комунално предпријатие во Гевгелија. Значењето на пописот е огромно. Значи, како што каже и градоначалникот, едноставно од основните потреби, формирањето на цената на комуналните услуги зависи од бројката на еквивалент жители во една општина. Комуналното предпријатие, колку и да се труди тој бизнес план да биде со релевантни податоци, ако ја нема е точната бројка и на резидентното, меѓу тоа и на нерезидентното население, плюс тоа огромна е важноста на точниот податок за активните стамбени единици, меѓу тоа Гевгелија е позната и по голем број на неактивни, односно стамбени единици кои без разлика дали се иселени луѓето, дали ги држат празни, дали се во функција на изнаемување за локалниот туризам и транзитниот туризам, бидејќи Гевгелија и населените места околу се познати по тоа. Моментално, јас не знам дали имаме точна бројка, меѓу тоа, ако се спореди оние бројките на овие електронски медиуми за закуп на сместување, мислам дека над 2500 кревети само во општина Гевгелија. Станува збор за огромна бројка, меѓу тоа џабе ни е нас да имаме некоја стратегија за развој на туризмот, што секако е битен елемент. Ако ги немаме точните бројки, имаме различни проекции и неточни податоци. Еве пример за тоа е цената на услугите. Регулаторната комисија ни дава некој прак, исто како во данночната политика, што е од данокот на имот од 0,5 до 2%. Регулаторната комисија за секој тип на услуги на комуналното предпријатие му дава рамка од каде до каде да се движи цената. Секако, комуналното предпријатие не е некоја деловна единка која треба да создава екстра приходи, меѓу тоа најбитен именител е цената на услугите да бие во некој баланс околу приходите и расходите кои ги прави комуналното предпријатие. Од таа гледна точка, битно е да имаме релевантни податоци. Меѓу тоа и вие начнавте на почетокот темата колко е политичка, колко е статистичка операција. Битно е да се заврши час по-скоро, меѓу тоа во кои услови и во кој обем ќе биде направена ова статистичка операција, заради тоа што на крајот ако добиеме ние нерелевантен податок, некој да го спорува, без разлика од кои причини, еве примерот да го вземе 2012 година. И ние имавме потреба и тогаш да го завршиме, меѓу тоа политиката кога се меша во реалните проблеми, тогаш настануваат проблеми во целото општество. Јас имам слобода од мојата партија, социалистичката партија, од која сум делегиран, веќе трет мандат, да си ги искажувам своите ставови слободно, онака како што го диктира законот. Значи, со целиот свој интегритет што го имам, јас можам да си го искажам својот став. Политичките проблеми треба да се тргнат од реалните животни проблеми. Конкретно во општина Гевгелија, може би сме прва општина во Гевгелија, каде што во буџетот за 2021 година имаме планирана активност за основање на Центар за развој на човечките ресурси. Тоа е и такако битна комбинација на локално ниво, кај што ќе можеме да ги диктираме потребите од статистички податоци и за образование, и за реалниот сектор, за стопанството, за нечиството, за вработување. Вие знаете, во Германија, кога ќе дојде некој нашинец, прво го
прашуваат дали го познава јазикот доволно. Значи, тука директно е вклучено образованието да знаеме со која бројка на странци се соочуваме тука. Ако нас не терат во странство да, да имаме обично познавање, базично познавање на странските јазици, ние сигурно како држава сме заинтересирани сите тие луѓе што живеат тука со години веќе, да ги оспособиме на основа комуникација. Второ, околу стручното образование. Не можеме ние од паушални некои проценки на без разлика дали на управата на средните училишта или еве и работничките универзитети. Треба телото кој ќе се грижи за таа работа да има статистички податоци да се види кои се потребите и на стопанството и на занечиството, па на тој начин да се креираат политиките во образованието. Иначе согласен сум, треба да има. Може би Община Гевгелија со активирањето на оваа проектна задача за активирање на Центарот за развој на човечки ресурси ќе отиде чекор нанапред, меѓутоа сведоци сме дека овие последни 30 години Гевгелија, како што спомна градоначалникот, од една од најбогатите општини во бивша Југославија, како оди периодот напред, ние се чувствуваме хендикепирани со тоа што стално ни се одземаат некои ингеренции. Може би со третата фаза на децентрализација ние очекуваме премногу, меѓутоа не боли тоа што не можеме да се развиваме во правец и со чекори кои што ги има капацитетот на Община Гевгелија. На некој начин сме хендикепирани за законодавството и еве сега во овој случај пак мислам дека основниот проблем лежи во законот, зошто нема една политичка согласност, да го немаме тој проблем од политиката, па да бидат релевантни податоци што ќе излезат. Оти чуму ни се бројките, ако не бидат после за употреба. Да не случајно ни се повтори ситуацијата 2012 година, да го почнеме да не го завршиме. Не знам, јас не сум кадарен да проценам ситуацијата сега, дали треба да почне, дали да се одложи, меѓутоа дефинитивно попис на, и на Општина Гевгелија и на Македонија е насочна потреба. Благодарам. Сигурен сум дека дескот на целото е тука присутен и секогаш е на телот. Ќе препознае добри поенти во излагањата и на претходните говорници, како на господин Поцков, така и на господја Ристова. Се разбира, интересни се податоците кои ги изнесовте во поглед на Центарот за развој на човечките ресурси. Тоа е новина несомнено и во на ниво на целата земја, а секако е позната пракса во многу земји, развиени земји. Ние како организација во континуитет, би рекол практично во текот на целото постоење на организацијата, која е повеќе од 21 година, говориме за суштинската потреба од децентрализација, од вистинска децентрализација, особено во овој дел на фискалната децентрализација, на економската, финансиската независност на општините. И секако дека тоа е тема во која ќе наидете на добри соговорници во нас и во иднина. Јас би сакал, доколку сте отворени за овој политички дел на оваа дебата, да го прокоментирате тоа што го гледаме и слушаме секојдневно во поглед на пописот, на процесот, на спроведување на пописот, од политизирањето на темата попис, која и според нас како организација е исклучително важна статистичка, стручна, професионална операција. Како вие, господин Поцков, ги коментирате овие настапи во јавноста на одредени политички партии и структури кои го бараат или одложување или стопирање на пописот и го оценуваат пописот од различни аспекти, пред се изговоре COVID-19, ние видовме имаме избори лани парламентарни, имаме предвремени локални во Штипи, во Пласница, имаме отворени кафеани, клубови и така натаму, и други институции работат секојдневно отворено со многу комуникација, со многу мешање на луѓе. Како вие го толкувате? Кои се вистинските мотиви на политичките структури кои го политизираат попросом? Што мислите? Нас би се осврнал на две работи.
Првата работа е здравствениот дел, што го политизират, и втората работа е речење што го поутрабуваат договорен попис. И на крајот би кажала една трета работа, бидејќи зборавме само за општина Гевгели кои се реалните потреби, само би наметнал во третиот дел од дискусијата едно прашање гласно кое има економски премиси во себе. А ја се вратим на првата работа. Здравствениот дел. Дали сте слушнали или дали тие слушнали дека во Република Бугарија во април има избори? Знаете, Република Бугарија колку жители има? Над 9 милиона жители. И сега како, тие тамо не знаат оти има COVID, тука се знае. Втора разлика, втора работа во здравствениот дел. Правите разлика, зборевме за избори, одржани во јуни, кај што не плаче дека ќе се разборат луѓето, ги немаш тие бројки, и зборевме за попис, кај што поединец влегов во фамилија. А имате избирачко место и лјада гласача. Кај е са тука проблемот од здравствен аспект? Нема никаков проблем. Проблем има, ама ние со COVID-19 мора да живееме како што одиме на работа, како што имаше економските оператори работат прилагодни во други услови и тука има протоколи, прилагодни на ситуацијата на COVID, меѓутоа активността мора да тече. Ова е првиот дел, за да оставам место за и другите соговорници. Вториот дел, договорено било меѓу позицијата и опозицијата. Што се мисли? На кој колку ќе испадне во проценти? Ние се спремеме кон Европа, јас за тоа немам дилеми за мене. Ние се влегуваме во Европа, најмалку 50% од суверенитетот на Македонија ќе го предадеме на Европска унија. Ебе, една Германија го предава 50% суверенитетот на една заедница што е богата заедница. И што ние сами? На база на цифри ќе одземаме некои колективни права или индивидуални права на луѓето, колку ќе испаднем на попис. Ама не е тоа целта на попис. Еднаш дадени права, може само да се унапредуваат тие права. И на крај крајава, ако е толку политички, еве, ово што ќе окажеме прилог на опозицијата. Дадените права беа во време на ВМРО да бува не. Еве, дадените права беа во време на ВМРО да бува не. СДСМ, јас сум прикладник на СДСМ, само ги усовршува тие права. Како тоа, шо е тоа договорено? Ја знам дека единствено договорено е во коалиција дека сакат Македонија да влезе во Европа. Само тоа знам. И тоа е договор, и тоа е јавен договор. И јас аплодирам на тој договор. И повеќе од голем дел од граѓаните аплодираат на тој договор. Доста Македонија во калсикуш. Време е да фатиме европски вредности. Ако не за нас, бар за овие млади генерации што ги останат за цел. И кажам дека ќе имам трет дел, што чисто има економски премиси, сте слушнали ли за податок бруто обштествен производ по глава на жител? Или некој ги викат GDP по глава на жител? Македонија имате представа колков е бруто обштествен производ? Над 10 милиарди. Ама за да го поделите, над 10 милиарди евро. Ама за да го поделите број на жител, може да ми ја кажете ви точно бројка на жител? Епа сега дайте да видиме колко сме внатре, оти тој е GDP на Република Македонија, да видиме колко сме внатре, колко луѓе предамесуваат да го билдаме тој GDP. Бидејќи тие што се наши во странство, не го билдат нашот GDP. Го билди GDP тоа ако живе у Германија на германската економија. Еми сега не е исто ако го поделиме 10 милиарди со 2 милиона 180 и да го поделиме со милиони и 600. А секоја земја, членка на, не на Европска унија, тие се официални податоци на секоја земја, членка на Обединетите нации. Мора да истакне ставка на бруто, на GDP по жител, за да видиме колко е богата, дали е развиена, или е средно развиена, или неразвиена, па Обединетите нации не имат политики, за неразвиени има сиромашни земји, са високо развиени, има други работи, тие се бават со екологии, овие работи им се надминати, детските болести ние што си играме. Тие се бават со животна средина, со екологии, со квалитет на животот и 21 век е глупо да збориме, дали одиш на работа и земаш плата. Тоа беше 90-та година транзиција која беше.
21. век е борба за квалитет на живот, борба за човечки ресурси. Светот е отворен, глобализација, интернет, единствен пазар. Таму треба да гледаме перспективи. Со ова трета поента, не сум нема дигнавте зидовите, дебелите зидови меѓу економските, стопанските и обществените потреби и она што се нарекува политизација воопшто секако и на тема попис. Дали вие имате некој коментар, господин Камов, за тоа што се повикува на стопирање на пописот, заради тоа што ете имало опасност за COVID-19, а всушност зад овие оправданија всушност стои и една друга теорија на заговорот која се шири во последно време, а тоа е дека пописот е договорен заради одредени етнополитички причини и мотиви. Дали вие може би се сомневате во COVID-19 опасностите или пак во некаков договор, таен договор меѓу одредени етнички, односно политички структури? Благодарам. Имаме некои мои мислења. Јас ќе се сложам со градоначалникот дека со ковид кризата треба да се научиме да живееме понатаму. Не знаеме кога ќе заврши, како ќе заврши. Плюс тоа не можеме да се споредуваме со ниту со соседните земји околу начинот на справување со кризата, меѓутоа се си има некои добри и лоши моменти околу сето тоа. Јас прво заради мојата професија, по струка сум електроничар, без разлика што работам во одделение за план и анализа, во човечки ресурси работам конкретно. Во јавноста се наметнуваат неколку дилеми. На почетокот кога почна попишувањето на диаспората, на нерезидентно население, во јавноста се појави едно сомнение дека со лажирање на IP адресата може да се попишуваат и резидентни жители од Македонија. Прашање е техничко тоа, колку такви случаи би можело да има, меѓутоа има мерки кои може да ги филтрираат и тие податоци, бидејќи на секој ниво ние треба да се стремиме да ги мрежиме датите, базите на податоци и на тој начин ќе се видат колку се тие одстапувања од реалното резидентно и нерезидентно население. Впрочем, пописот треба да покаже бројки. Тие бројки како статистички показател имат релативност во точноста, меѓутоа колку се поточни, толку ќе бидат подобри последиците од нивната примена во животот, во секојдневието. Околу политичката димензија, дали се оспорува од опозицијата, од оправдани или неоправдани причини, мојот акцент е заради консензусот што би требало да го има во собранието и по ова прашање, дали треба да се одложи или да се пролонгира. Не знам, јас не сум толку упатен во тоа, меѓутоа моје мислење е дека сите овие проблеми треба да се решаваат во собранието. Ако собранието не е функционално и по вакви прашања, значи и на почетокот кога се носеше законот, еве излезе во јавноста спорноста дали заменикот на директорот во Државниот завод за статистика има право со својот потпис да го поништи пописот. Кога ќе заврши ваков или таков, пошто секогаш лебди таа информација, дали некој ќе биде задоволен од бројките со односот и така натаму. Јас се сложувам со градоначалникот што вика дека стекнатите права, ако збориме за етничкиот карактер на овие дилеми, во секој случај не можат ниту да се одземат, ниту да се намалат, заради тоа што ако се стремиме кон демократијата и таму кај што ни е патот на сите, јас не знам некој кој може би има такви кои што не сакат да Македонија видат во европското семејство, ние мораме менталитетот да го приспособиме за таму, секој од себе да ги надогради вредностите на општеството кое живее, дали во локално или на државно ниво. Од таа гледна точка ќе видиме како ќе поминат овие неколку дена до официјалниот почеток на операциите. Не знам доколку се вклучи меѓународната заедница. Јас не сум поборник на тоа да се решаваат проблемите во Пржино или на Црниче или на други места.
тие што седат на тие клупи треба да си ја заработат платата, за и тоа што ние како население, сега зборувам како обичен граѓан, не како политичар во, во собранието, во општина Гевгелија, во Советот, луѓето гледат во нас и, и секогаш кога ги гледат лошите примери, не етикетираат, еве, за невладните организации има една етикета дека тие се перочи на пари, дека злоупотребуваат фондови, се богатат на, на сметка на некои други по-приоритетни прашања, така и во локалната политика, меѓутоа и во државната политика. Секој треба да се земе с обврската во своји раци и овие прашања треба да се решат консензуално. Чуму, еве, ке се повторам уште еднаш, чуму ни се бројките од пописот ако не бидат пак онака, во оној процент точни колку што би биле прифатливи како една статистичка операција. И секое мешање со политиката, со реалните нешта, е лошо за граѓаните. Иначе, ќе остане Белек како држава, без разлика дали ќе го почне или нема да го почне пописот, за, не дај Боже, да бие пак повторена 2012 година. Благодарам. Јас за крај би сакал да ми дозволите да пуштам едно кратко видео што го направија моите колеги вчера со изјавата од еден политичар и би сакал, ако ми дозволите, да го пуштиме. civilmedia.mk Слободно, независно, отворено. Попис треба да има, секако во услови или кога ќе се создадат услови за да се организира попис, само и само по европски стандарди. Повиците за бойкот на пописот се најантимакедонски чин во овој момент, многу поголем и поантимакедонски чин од оној од повикот за бойкот на референдумот пред неколку години. Ако со тој бойкот пред неколку години му се помогна на Груевски, сега е прашање со повикот за овој бойкот на кој дел од мафијата во земјава треба да му се помогне. civilmedia.mk Слободно, независно, отворено. Ова е сепак изјава од некој што е во условно кажано опозиција, меѓутоа има еден ваков став, а тоа е дека бойкотирањето на пописот е токму тоа што кажа антимакедонски чин. За крај на ова наша навистина би рекол плодна средба, би сакал да ни дадете по некоја порака, односно некоја ваша завршна мисла која, со која ќе ги охрабриме граѓаните и граѓаните да учествуваат во пописот како во статистичка операција, а не во политизирана битка која очигледно се работи емотивирана од некои сосема други поводи, а не од она што е декларирано јавно во јавноста. Да поведете, да почнеме со дамата. Вака, на вистина изгледања на гравоначалните на господинот Камов беа на вистина инспиративни. И јас ќе си дозволам слобода, ама ќе ја задржам до крај престојноста од позицијата од која што настапам. Вака, многу поедноставно би било секога пописот би бил процедурен. Закон, Државен завод за статистика, районски комисии, инструктори, вакви, такви, попишувачи и завршена работа. Меѓутоа, пописот не може да биде процедура затоа што е еден комплексен интерактивен процес. Во кој што сега ќе говорам малку и во име на моите колеги од комисијата, а дури ќе се земам право да говорам и во име на сите оние кои што се одважија, изразија желба да се пријават за учество директно како пофишувачи и инструктори во целиот процес. Факт е дека ние во моментот сме оптеретени од клучната работа да ја дефинираме како пандемија. Значи, ковидот е фактор кој што ги го детерминира нашиот живот и живеачка во секоја смисла.
И затоа не е добро кога се прави амбиент, кога се прави атмосфера, дека заради пандемијата треба нешто да се прави или да не се прави. Не е добро кога се настапува несериозно, па сега ние, граѓаните, ќе ги гледаме од аспект на пишувач или комисија, граѓаните ќе ги перцепираме како, условно кажано, да не ми земете за зло, како можност да се заразат попишувачите или пак граѓаните да гледат на попишувачите како можни преносители на вирусот. Факт е дека ние со животот не сопревме, дека се учиме, помалку или повеќе грешиме, да живееме со вирусот. Меѓутоа, пописот треба да се спроведе и треба да ги даде очекуваните резултати. Во таа смисла го гледам повеќе како човек, не како председател на пописна комисија, како предизвик на нашата генерација, современици на ова време. Мислам дека секој од нас е свесен дека животот нема цена, дека секој од нас се грижи за собственото и за здравјето на своите најблиски, дека секој од нас е свесен што смеа, што не смеа да се дозволи во едно вакво време, дефинирано од пандемијата. Затоа мислам дека ова ќе биде, пописот ќе биде еден огромен тест за сите нас, ќе кажем како генерација, тест на кој што ќе полагаме човечност, ќе полагаме одговорност, обштествена одговорност, човечка одговорност, граѓанска одговорност. Познавајќи го менталитетот на нас од овој крај, мислам, се надевам и очекувам дека ќе го положиме тој тест и дека успешно, како комисија, како структура избрана за спроведување на пописните активности, дека успешно ќе ги завршиме сите предвидени активности. Благодарам за овие пораки и да се разбира ставови. Јас исто така не се сомневам дека овој крај, бидејќи го познаваме добро, нема во ниједен момент да испушти да ги покаже своите најдобри квалитети, професионални и човечки. Господин Поцков, која е ваша порака за крај на ова наша средба? Јас би имал две пораки. Првата е до граѓаните на Обштина Гевгелија, но кратко отворете врата. Отворете врата, дојде еден попишувач, нема опасност од пандемија. Пандемијата стана секој дневје, веќе 10 март беше првиот случај во Гевгелија. Има тоа исто како да ви дошло комшија на кафе. Или одите на работа, седите, се дружите, животот мора да продолжи. Со тоа ќе покажеме европските вредности, со тоа ќе покажеме дека нешто сами знаеме, дека не ни треба за себе меѓународна заедница, не треба да правиме се под притисок, мора да правиме нешто што на крај крајева во организирана држава имаме и обврски, не само права. Значи, како што државата ни дава права, таа бара од нас обврски. Сега е време, како што викаше Кенеди, што ние може да направиме за државата? Не сакам да одам до толку високо да ја дигнам летвицата, али после 20 години да немам попис. Заради сите аргументи што ги изнесам, сега е време да покажеме свест. И мислам, го делам мисленето со Ката, дека тука ќе го положиме тестот на ниво на Обштина Гевгелија. Втората порака ми е упатена до политичките партии од опозицијата. Не тука господинот Кавано, заради тоа што стварно го чувствувам како опозиција, али како конструктивна опозиција. Мислам дека одговорот на Петар Богоевски, одговорот се состои во една реченица. Опозицијата во моментот се плаши од секој успех на опозицијата. Мојата порака е следната, дайте ве луѓе, сите да се вклучиме во успешна Република Македонија. Има време кај да се мериме позиција и власт, да се вклучиме заедно, подајте рака како опозиција. Во европските агенди, во пописот, во спремање на Македонија, во преговори со Европската Унија. Имаме простор и место каде треба да се однесуваме државнички. Политички се надпровуваме на избори. Не се плашете од успех на ова држава. Доста е веќе со неуспеси. Дайте сите да ги поделиме успесите.
А ќе се мереме политички на секој избор. Имаме со што да се мереме, со концепции, со идеологии, со други работи. Ако не за нас, мора се сакаме државата, мора се сакаме децата, фамилија имаме сите. Тука сакаме да живееме, во Република Северна Македонија. Тоа е мојата порака. Благодарам, ја само на кратко. Градоначалникот има посебна одговорност со функцијата што ја носи, далеко од тоа што е и политичка функција, меѓу тоа, он е татко на сите граѓани тука во Гевгелија. Јас сум малце пословоден, без разлика тоа што сум во опозиција. Меѓу тоа, ви кажав и на почетокот, моите ставови се отворени. Ниту сме оптеретени со етнички прашања тука во Гевгелија, ни најмалце. Господијата Аристо спомна на почетокот во врска со ромската заедница и начинот на обуката и тестирањето, меѓу тоа и во тој поглед во Гевгелија има таква симбиоза на соживот, што воопшто не сме оптеретени со тој тип на прашањето, што верувам дека е главна причина на политизираноста на оваа пописна операција. Јас апелот би го упатил до Собранијето на Република Македонија, заради тоа што не само ние сме представници на позиција или опозиција. Голем дел на граѓаните на Република Македонија не се определени политички ниту за едната, ниту за другата опција. А законот за попис предвидува и рестриктивни мерки доколку некој намерно не се попише, бидејќи подложен на санкции. Во таа смисла, во смисла на обичниот граѓани, не на политизираните, бидејќи поляризираноста на едните и другите е јасно, меѓутоа што станува за бројката околу 50% и таа е статистичка операција на обичниот граѓани, што треба да одлучи дали ќе отвори или нема да отвори врата. Во тој случај одговорноста е на собранието, на консензусот што треба да го донесат, а да не се вадат на евентуално мислење на комисијата за заразни болести или на одлука на влада во последен момент дали да биде или не биде, бидејќи за обичниот граѓани ово е важно прашање дали ќе отворат или нема да отворат вратата. Јас како граѓанин имам свој став, меѓутоа треба да мислат тие што се нафатили да седнат во тие 120 толчиња, како ќе им го осветлат патот на тоа дали треба да отворат или да не отворат вратата. Нивна одговорност, а не е наша локална тука на ова ниво. Благодарам. Благодарам многу на овие изворени информативни ваши излагања, меѓутоа исто така и за тоа што бевте искрени, директни, отворени и во изнесувањето на вашите ставови и мислења. Мислам дека оваа дебата, ако се гледа во поширок контекст, може да покаже дека наистина има надеж за нашата земја, кога представник на власта и представник на опозицијата конструктивно се надпреваруваат во полза на сите граѓанки и граѓани, а секако и еден професионален профил кој го имавме овде, кој од своја гледна точка стручно ги образложи главните поенти на тоа што се случува во овој важен статистички процес, кој за жал е контаминиран со висока доза на политизираност, наместо да се гледа како основа за спроведување политики и стратегии во нашата земја, како на локално, така и на национално ниво. Уште еднаш многу ви благодарам за учеството, за топлото гостопримство. Се гледаме наскоро. Цивилмедија.мк. Слободно, независно, отворено.